За околу една недела треба да започне препокривањето на спомен домот на Блаже Конески, кој се наоѓа во неговото родно Небрегово кај Прилеп. Подолг период куќата се наоѓаше во незавидна состојба, бидејќи поради уништената кровна конструкција, внатре течеше вода, а кровот беше покриен со најлони, за да се заштити поставката. Спомен домот беше отворен официјално во 2005 година и оттогаш воопшто не е реновиран. Начинот на покривање ќе го задржиме истиот како што беше и досега, со камени плочи, се увезуваат од, да кажам, од Грција, да биде поквалитетно и се надеваме дека со оваа интервенција ние споменикот ќе го заштитиме за многу подолг период, за разлика од досегашниот, пошто и начинот на препокривање ќе биде сосема поинаков од постоечкиот. Оваа реконструкција ќе придонесе и за зголемување на бројот на посетители на спомен куќата. Заводот и музеј Прилеп има поднесено и иницијатива сите училишта во Македонија во своите редовни екскурзии да ја внесат куќата на Блаже Конески. Спомен куќата на Блаже Конески, како и другите спомен куќи и поставките археолошки, етнолошки, галеријата на икони, да влезат во редовна програма на нашите, овај, во нашите училишта и нашите ученици да бидат поблиску запознаени со нашето културно богатство. Доколку се реализира оваа идеја, над 300.000 ученици и студенти би го посетиле овој спомен дом, со што тој би станал еден од најпосетуваните музеи на ниво на Македонија. Од Прилеп, Дарко Штарговски за Сител телевизија.